Операторе, повели со прашањата. Во берза се инвестира ли од Македонија? Како да купиме акции во некоја фирма, некоја американска фирма? Па спомнавме eToro, eToro, Ама eToro веќе не функционира, да, нели, eToro во Македонија. И исто функционира добро Interactive Brokers. Да, ама на Interactive Brokers немаш со картичка да платиш. Па треба wire transfer пушти од тука. Да, малце комплицирано. Да. Ајде, ќе кажам сега како го завртов малце Trading 212, пошто не дава од Македонија. У првиот излез од Македонија кој ми беше у Италија, од телефон успеавме да се регистрираме, ставивме италијанска адреса и го заобиколивме тај систем за тоа. Прифаќа уште македонска картичка, прифаќа банк трансфер од Македонија, сите работи функционираат, само, значи, треба некогаш кога ќе излезете надвор од Македонија, тога е да се регистрирате. А и остана на eToro, ти имаш, мислам, уште акаунт. Да, имам уште акаунт на eToro, ама повеќе сега го користам Trading 212. Да, Interactive Brokers го користев, ама ми се свиѓа, нели, сето тоа како, колку е лесно. Имаат најмало фи они за, имаш најмалку да купиш кај нив се. Ама пак мораш преку wire transfer да ги пратиш парите, па ден-два, нели, дека стигнат, па да ги одобрат. Првиот пат кога згрешив, оти, нели, во Америка имаат, немаат ко кај нас IBAN и SWIFT, они имаат account number и routing number. Да. Кога ставив, пратив негде, кој знае. Ги пратив со ABA routing, ги згрешив цифрите, ги вратија назад. И ја тоа што планирав да купам, отиде. После отиде, касно е веќе. Две недели веќе. Касно е веќе, да. Некое друго прашање дали има? Чекај, ја се изназбореме. На Инстаграм има. Прашање за вас од мен, нели може да ставиш некој буџет на Interactive Brokers и после да го користиш? Да, па тоа е некое решение, да ги ставиш, нели, ставаш 2000 долари и после ти си, на пример, купуваш 600 долари Tesla, 200 долари Apple и после можеш да ги продаш и тие ти остануваат на акаунтот, не ти ги враќа на сметка у банка. А кога ќе ги извадиш? Е, па исто како што си ги ставил, ги вратиш во Македонија преку wire transfer.